Господине, извинете, едно прашање. Ај, мене, дечко, кај ме најде сега мене? Едно прашање, кратко ќе биде. Ајде, добро, ајде. Дали знаете што се случи на 27. март 2020 година? Па тоа било пред две години. Не, појма неам се. Кој ти памти тоа што било пред две години? Јас сега идам моментално во аптека да си купам калиум йодит. Каков е тој лек? Многу добар лек, го препорачувам и на вашите гледачи, значи тоа е лек против радиоактивност. Ако пукне нуклеарна војна, пиете калиум йодит и ништо не ви може нуклеарката. Ништо не ви може. Ке си останете здрави. Како, господине, ништо не ви може нуклеарката? Нели ќе јадете и пиете контаминирана храна и контаминирана вода? И не, пак ќе умрете, не, така ли? Не. Види, јас сум се опремил со све. Значи, земав 8 канти бензин у подруми са, а од јадење имам све. Значи, имам и конзерви, грашок, риба, туна, ова, она. Значи, сите салтанати ги имам. 8 пакети со вода изпоземав, ова, она. Само една секунда. Ке ти се јавам покасно, анкета ми прават. И, што е многу значајно, калиум йодит. Пукне бомбата, сијам за јадење, сијам за пиење, сијам калиум, два месеци јас сум раат, бач. Ма, господине, радиацијата трае многу подолго од два месеци, а не знам. Абе, дај не ми го крши филмот, значи ќе си пиам калиум йодит и ќе живам 100 години. Ајде, цера јува, чао. Господјо, дали знаете што се случило на 27. март 2020 година? Па мене на тој ден ми е годишнина од бракот и маш ми купи електричен тротинет. Иначе да ви кажам, јас живеам со свекрв. Преска го вадам селфи стапот да се сликам и свекрва ми: «Земи, помини ги убаво кјушињата горе, леле, проста жена!» Девојче, извини, едно прашање. Дали знаеш што се случило на 27. март 2020 година? Са, какви се овие квиз прашања? Не знам. Ми изгледаш многу несрекно, како и сите македонци кои според последното светско истражување се најнесрекни на Балканот. Не, ја не сум несрекна ради Македонија, мене државата ми е супер. Јас имам одлична работа, имам дечко, имам кола. Ша, единствено вака нешто од дома ме нервираат, еве посебно татко ми денес ме изнервира, значи јас си се враќам од лудачки секс, му викам: «Стари, напре еден сендвич.» И ми вика: «Па имаш Икеа сендвич.» И ја културно го прашувам: «Каков е тој Икеа сендвич?» Ми вика: «Па извади од фрижидер салама, кашкавал, майонешче, спој си лепчиње и ете ти Икеа сендвич.» И сум разочарана, значи, татковците више не се тоа што беа, бе. И сега морам да идам до сендвичара да си земам еден сендвич, пошто ја не можам сама да правам сендвич. Види, са нови ногти сијам вака, да си ги кршам за сендвич не бил. Ај! Ти благодарам. Господине, што се случило на 27. март 2020 година? Секој горд македонец, без разлика дали е севарджан или лажен патриот, голтар или клептоман, треба да го знае овој значен датум за Република Македонија. И? На овој ден, пред точно две години, Македонија стана 30-та членка на НАТО. Токму така, господине, браво! Да, да, и послем тоа, пукна тоа короништето, карантинот беше задолжителен, пандемијата цветаше како зумбулу мај и таман се смири ова короништето. На точно еден месец пред нашиот двегодишен јубилеј од како станавме членка на НАТО, изби војната во Украина. Значи, да заклучиме, од кога сме членка на НАТО, светов нема мир. Дрмаме, дрмаме, дечко. Македонија цела да е.